Добро вечер, второ издание на Дневникот на ТВМ. Охрид во фокусот на презентацијата на туристичките потенцијали на сајмот за туризам во Белград. Градоначалникот Бакрачевски од Белград потенцира дека враќањето на српските, но и туристите од други земји ќе биде основна цел на локалната. На презентацијата, покрај огромниот број на новинари и представници на туристички агенции, Охридската и Македонската делегација ја почести со своето присуство нејзиното височество, српската принцеза Елисавета Карагеоргиевиќ. Презентирањето на убавините на Охрид побуди огромен интерес кај српските новинари и представници на туристички агенции на вечерта посветена на промовирање на македонската туристичка понуда на 36-тиот туристички сајм во Белград. Градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски од Белград за телевизија ТВМ потенцираше дека токму овој сајм зазема исклучително значајно место во стратегијата за развој на туризмот, но и привлекувањето и враќањето на српските туристи на Охридската ривиера. Од оваа година организиравме сосем поинаков пристап во нашата стратегија за учество на сајмите за туризам, со кој што воведовме многу нови содржини, голем број на актери и асоцијации со кои што имаме можност да стариме средби токму овдека на Белградскиот сајм. Организирана е заедно со координиран имаме настав заедно со Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот. Организираме еден коктел денови на македонскиот туризам, значи и голем број на средби со туроператори и туристички агенции од Србија. Бакрачевски посебен акцент стави на субвенционирањето на летови од и кон Охридскиот аеродром, со кој локалната ќе започне од годинава. Градоначалникот ја потенцираше и добрата соработка со Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот на Република Македонија, според која Охрид е главна туристичка атракција во туристичката програма на Македонија. Во нашата презентација во фокусот секако се наоѓа Охрид како бисер не македонски, туку бисер балкански. Имавме и заедничка представување при презентацијата со Општината Охрид. Очекуваме да има зголемување од страна на српските туристи. За минатата година бележиме раст од 11% во однос на 2012 година. Во моментов се рангирани на трето место по број на посетители во Македонија. Ние очекуваме тоа да се зголеми, може би да се удвои и очекуваме да биде наскоро и на прво место, зашто да не. На презентацијата пред огромниот број присутни српски новинари и представници на туристички агенции, своје излагање имаше амбасадорката на Република Македонија во Србија Вера Јовановска Типко и директорката на туристичката организација на Србија Гордана Пламенац. Пламенац во своето обраќање упати понуда до македонската делегација за соработка и заедничко представување на туристичките потенцијали на Србија и Македонија пред светот. Како интересна можност го посочи приклучувањето на Македонија кон двете културни рути кои поминуваат на овие простори, Трансроманика и патот на римските цареви. Посебен белек на презентацијата остави присуството на српската принцеза, нејзиното височество Елисавета Карагеоргиевиќ, која доби покана да го посети Охрид. Многу сум трогната. Со задоволство ќе ја прифатам поканата и ќе ги посетам Охрид и Македонија, за да уживам во нивната убавина. Прифаќам од се срце. Нашиот осврт на презентацијата, која ја водеше познатиот српски актер со македонско потекло Иван Беќарев, го завршуваме со една мисла од говорот на Охридскиот градоначалник. Како што велат Охриѓани, кој еднаш ќе се напие од водата на Билјанин извори, тој повторно ќе го направи тоа и во друго време. Мои српски пријатели, Охрид не е само туристичка дестинација. Тоа е град кој го отвара своето срце на секој добронамерник. Па да се надеваме дека српските туристи ќе бидат се побројни во нашиот град. Предвремени парламентарни избори ќе има. И нивниот прв круг ќе се одржи во истиот ден кога ќе се одржи вториот круг од председателските избори. ВМРО-ДПМНЕ ја прифаќа фрлената ракавица од ДУИ и прифаќа да се одржат предвремени парламентарни избори. Заедно со вториот круг од председателските на 27 април изјави премиерот Никола Груевски на конвенцијата за избор на кандидат за шеф на државата. Груевски вели дека ДУИ преку уцени сака да добие едно од трите раководни места во државата,
Јасна е стратегијата на ДУИ, а крајната цел е предпоставката дека ако ВМРО нема 62 пратеници по парламентарните избори, да условат ДУИ да предложи или премиер, или председател на собрание, или председател на државата, рече Груевски на конвенцијата на владеачката ВМРО-ДПМНЕ што се одржа во Скопје. На конвенцијата актуелниот председател Ѓорѓе Иванов доби речиси апсолутна поддршка од партиските делегати и пролетва ќе ја бара довербата на граѓаните за втор председателски мандат. Обштинската организација на СДСМ со обвинување до градоначалникот Бакрачевски дека проектите на претходната локална ги прикажува како свој. На денешната пресконференција тие му порача дека граѓаните во неговиот отчет сакаат да слушат што е конкретно сработено, а не какви се плановите за иднината прикажани во брошурата изработена од локалната самоуправа. Охридските социјалдемократи на пресконференција го обвинија градоначалникот Никола Бакрачевски дека проектите кои ги прикажал во брошурата како дел од отчетот за досега сработеното се всушност проекти на претходната локална власт. Од општинската организација на СДСМ велат дека граѓаните во неговиот отчет сакаат да слушнат што е конкретно сработено, а не какви се плановите за иднината. Е па затоа еве господине Бакрачевски, што ветивте, а што остваривте? Велите, затворен зелен пазар со шопинг центар, улично осветлување со LED технологија и затворен олимписки базен се покрупни проекти кои општина Охрид ќе ги започне оваа година, но притоа не кажувате дека сето тоа планирате да го направите со јавно-приватно партнерство, односно на истиот начин како што тоа го планираше вашиот предходник, кој од вашата партија беше најмногу критикуван токму поради тоа. Се ова признавате дека вашите проекти и за пазарот, и за градското осветлување, и за базенот се идентични со проектите на Петревски, кој не беше во можност да го започне тоа бидејќи имаше обструкција од централната власт. Според Гоговска, проектите кои локалната ги прикажала во брошурата како дел од отчетот на градоначалникот се само секојдневни работни задачи на локалната и јавните предпријатија. Стрелката на влезот во градот кај клучката и дислокација на макетата на Охридска куќа, тоа за вас представува некаков проект? Се фалите со реновирање на опожарени згради, со доделени хуманитарни пакети, со разговори и помош на хиндикепирани граѓани. Па тоа господина градоначалник се правеше во минатото, но на никого не му паѓаше на памет да собира дневно политички поени на хуманитарни гестови. Се фали да со расчистени улици и паркови во стилот, цитирам, екипите на јавното предпријатие Охридски комуналет започнаа со генерално чистење и хортикултурно уредување, косење и метење, а екипите на Оделението за собраќај и улици при Општина Охрид интервенираа и ги заменија пригорените светилки. Истовремено, интервенирано и на инсталации на столбови за улично осветлување. Па зарем ова е да се запише во отчет да сработено? Па тоа е една секојдневна работа на јавните предпријатија. Инаку од општинската организација на СДСМ рекоа дека и на наредните пресконференции ќе говорат за она што според нив представуваат ветени, а неостварени проекти на локалната. Најзначајниот проект на СДСМ кој го спроведува во своето 8-годишно управување со Охрид беше реализацијата на финансискиот пустош, односно финансиски долг од 33 милиони и 245 илјади евра, реагираат од локалната самоуправа на денешниот прес на Охридските социјалдемократи. Човек треба сериозно да се замисли и не ќе може да се присети на еден единствен капитален проект изграден во 8 годишниот мандат на СДСМ и Петрески во Охрид. За какви проекти на Петрески може да зборува СДСМ кога од него ниту видовме планиран, изготвен и реализиран проект, ниту некогаш прочитавме или видовме отчет за нешто спроведено. Може би СДСМ и нивниот поранешен градоначалник имале список на убави желби, подготвувани низ охридските кафеани, но никогаш не се потрудиле да создадат финансиски издржани, правно регулирани и изработени проекти кои можат да се имплементираат. Може само да предпоставиме за нивните желби за градење 8 базени, 8 затворени пазари, 8 автобуски станици, 8 трговски центри и уште по 8 други имагинарни проекти, по еден за секоја година од нивното 8-годишно пустошење и осиромашување на Охрид, но за секое дело потребен е труд, честност, пожртвуваност и професионализам, критериуми кои недостасуваат во 8-годишниот мандат на СДСМ во Охрид. Активностите и проектите во отчетот на градоначалникот Бакрачевски за 2013-та се факти кои се потврдени, подкрепени со аргументи и документирани со фотографии. Тоа е основа на транспарентно и одговорно работење и со гордост им го презентираме на граѓаните, затоа што тоа е обврска на секој чесен и одговорен човек и институција, се вели во реакцијата од локалната самоуправа.
Поентата на политичката борба е споредба во сработеното, а се друго е губење време во спекулации и манипулации, се огласија денес од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ како реакција на пресот на охридските социјалдемократи. Очекуваме реални политички теми на пресконференциите на Охридските социјалдемократи, се огласија денес од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Дејан Пановски рече дека во предизборието нормално е СДСМ да покажат дека постојат, но барем тоа да го направат со издржани пресови. Имено очекувавме, а и натаму очекуваме, например, да свикат пресконференција и да кажат како тие го раководеа Охрид. Во периодот од 2005 до 2013 година, кои резултати во тоа безмалку десетлетие ги постигнаа, колку на број добри дела направија за Охрид, колку објекти од јавен интерес изградија, колкава добивка во работата на јавните предпријатија на локално ниво остварија, колку го заштитија Охрид, како и каде ги трошеа буџетите на општината и пред се, која вредност и инвестиција ја донесоа во Охрид во тие 8 години. Пановски нагласи дека добро би било кога охридските социјалдемократи барем еднаш би се изјаснале на своите пресови и што направиле на полето на економијата во државава. Но се додека не свикаат прес на таа тема, се додека не изнесат барем еднаш некој свој политички став, ги мотивираме уште еднаш да се изјаснат за политичките ставови и економските мерки на ВМРО-ДПМНЕ и владата кои се во интерес на граѓаните. Имено, дали за СДСМ е прифатлива мерката за зголемување на пензиите за пензионерите? За нас во ВМРО-ДПМНЕ тоа е одлична мерка и за пензионерите во Охрид. Дали за НИФ е прифатлива мерката за зголемување на платите на администрацијата? За нас во ВМРО-ДПМНЕ тоа е добра мерка и за Охридската локална и државна администрација. Дали за СДСМ е прифатлива мерката за зголемување на минималната плата во државата? За крај Пановски истакна дека во Обштинската организација на СДСМ треба да им биде јасно дека поентата во политичката борба е споредба на сработеното, а се останато е губење време во долги пресови, спекулации и манипулации. Премиерно издание на документарниот филм на Охриѓанецот Илија Пиперковски «Охридско востание». Со овој документарец Пиперковски ќе ја открие малку познати факти за ова значено македонско-албанско востание, кое однело многу жртви токму од нашиот крај. Охридското востание е четвртиот од циклусот од пет документарни филмови на Пиперковски, посветени на македонската револуционерна борба. Документарниот филм на Охриѓанецот Илија Пиперковски, Охридското востание, во понеделник ќе доживее својата телевизиска премиера. Овој филм на охридскиот режисер го обработува малку познатото, дури може да се каже и историски скриеното Охридско востание, дигнато со заеднички македонско-албански сили, а против тогаш окупаторските српски сили. За работата на овој документарец, Пиперковски вели дека било вистинска чест и задоволство, па дури и судбина, бидејќи тој како Охриѓанец добил можност да открие историски заборавени факти за еден бунт кој се случува во Македонија веднаш по потпишувањето на Букурешкиот мировен договор. Нема фамилија од Охрид која не дала жртви во тоа востание. Посебно граѓаните на Охрид ќе видат што се случувало во Велгошти. Тука се едни од главните жртви дадени како одмазда што правиле Србиве. Сега не сакам да го раскажувам цел документарен филм, вреди да се погледне. Стварно, многу тажна приказна е, она, додека го правев, имав една кнедла во грлово која никако не можев да ја голтнам. Ама, сакам да ви кажам дека, може би сме простили, но не верам дека ќе го заборавиме вакво нешто. И овој документарен филм е посветен и наменет, за едноставно луѓето да видат како било пред 100 години. Од технички аспект, Пиперковски вели дека работењето на овој филм му било многу лесно, бидејќи текстот веќе го имале подготвено директорот на Државниот архив на Македонија Зоран Тодоровски и професор доктор Никола Жежов, кои добар дел од својата кариера ја посветиле на истражување на Охридското и Теквешкото востание. Сепак, тој вели дека неговиот процес на истражување не одел толку лесно. Кога застанав да копам информации, да видам слики, да барам по архива, горе-долу нашиот архив, Државниот архив на Македонија, има сите можни отворени врати за да си дојдам до информации, немаше никаков проблем. Кога застанам да барам во Белград, најдов на затворени врати, нормално. Сигурно на денешна српска политика им е срам што било пред 100 години. Ако ги прашат, сигурно ќе ви кажат дека тоа било ослободителна војна. Не била
окупациона. Така да, стварно тежок филм. Тежок филм за правање, бидејќи требаше да барам потомци на луѓе кои, на фамилии кои имале по некој загинат во тоа востание. И да будиш спомени, па не е баш едноставна работа. Инаку овој документарец е дел од циклусот на документарни филмови на Пиперковски посветени на македонската револуционерна борба. Освен него, досега беа промовирани филмовите за Пере Тошев, Охридскиот војвода Петар Шанданов, филмот за Тиквешкото востание и последен во низата ќе биде филмот за Христо Матов. Премиерата на документарниот филм Охридското востание на Пиперковски ќе можете да ја погледнете во понеделник на програмата на јавниот сервис на македонската радиотелевизија со почеток од 17 часот и 40 минути. Поликлиничкиот центар стоматологија доктор Јолевски одбележа јубилеј достоен за почит. Семен бизнис кој 25 години успешно обстојува и постојано технички и технолошки се усовршува. Поликлиничкиот центар стоматологија доктор Јолевски представува една успешна охридска приказна. Денес со пригодна свеченост овој центар одбележа 25 годишен јубилеј. Во текот на целиот период успеавме да се промовираме како една врвна медицинска установа во Охрид, вели доктор Јубе Јолевски, собственикот на поликлиничкиот центар. Денес одбележуваме 25 години од основањето на нашата стоматолошка ординација, која основа моите родители на 1 март 1989 година. И од тогаш пополека и континуирано се прошируваме. Денес ординацијата број 8 вработени, од кои 4 се доктори и 4 сестри. Ги следиме најновите технолошки, технички достигнувања во Европа и во светот. Покрај тоа вложуваме најповеќе во човековите ресурси тука. Приоритет во работата на стоматолошкиот центар е постојано да ги следи модерните светски трендови од техничко-технолошки аспект, но и во медицинскиот тим кој работи за него, потенцира доктор Јолевски. Нашите вработени постојано и континуирано се едуцираат во земјата и во странство. Ги посетуваме курсевите кои што се одржуваат тука во од нашата земја и во странство, семинари и курсеви. Покрај клиничката работа во нашата ординација, ние пишуваме и објавуваме стручни и научни трудови во земјата и во странство. Имаме преку 20 трудови објавено на европски конгреси. Значи, не само пасивно, туку и активно учествуваме на тие конгреси. Горд сум што мојот син тргна по моите стапки, вели основачот на поликлиничкиот центар Мирослав Јолевски. Додава дека со голем труд се постигнуваат големи успеси и верува дека нивниот семеен бизнис ќе продолжи понатаму. Многу полесно се работи, а и синот се опремува технички, технолошки многу убаво, така да оди со науката во корак и успесите му се големи. Јас лично, како родител и долгогодишен искусен стоматолог, му честитам и се гордеам на неговата способност. На свеченоста присуствува голем број на гости пред семинентни здравствени работници од градов и пошироко. Инаку поликлиничкиот центар работи како општа и како специјалистичка ординација, поседува современа апаратура, дигитален ренген, ласер за орални хирушки интервенции на непца, како и останата опрема. Расте тензијата на Крим. Обама го предупреди Путин. Војна интервенција на Крим скапо ќе ја чини Русија. На Јанукович му попуштија нервите. Следува вестите од светот. Украинскиот министер за одбрана Игор Тенјух ја обвини Русија за испраќање на 6000 војници и 30 оклопни возила во украинскиот регион Крим. Тој вели дека Русија испратила војска без предупредување или дозвола на Украина спротивно на принципот за неповреда на државните граници. Советот пак на Руската Државна Дума денеска побара од Владимир Путин да преземе мерки за стабилизирање на ситуацијата на Крим, односно да ги искористи сите можности за заштита на кримското население од тиранија и насилства. Новиот проруски ориентиран председател на владата на Крим Сергеј Аксионов, кој беше избран пред два дена, соопшти дека ја превзема контролата над сите воени, полициски и други сили за безбедност во регионот и дека не ја признава новата власт во Киев. Аксионов најави дека референдумот за статусот на Кримската автономна република ќе се одржи на 30 март.
Американскиот председател Барак Обама синоќа изрази длабока загриженост поради извештаите за придвижување на руските воени единици во Украина и ја предупреди Русија дека ќе поднесе последици во случај на воена интервенција во Украина. Обама истакна дека Русија и покрај тоа што има историски, културни и економски врски со Украина и воена база на Крим, мора да ги почитува украинските граници. Украинскиот народ има право да одлучува за својата иднина, порача американскиот председател. Соборениот од власт председател на Украина Виктор Јанукович го скрши пенкалото во наплив на нервоза и гнев на синоќешната пресконференција во Ростов на Дон во Русија. Дозволете ми да му се обратам на народот на Украина, кажа Јанукович и направи долга пауза при која го скрши химиското пенкало, а тоа се распадна во неговите раце. Потоа продолжи: сакам да побарам прошка од сите кои настрада и кои страдаат. Медиумите известија дека по завршувањето на пресот новинарите побрзале да побараат парчиња од пенкалото за сувенир, но Јанукович ги собрал и ги понесол со себе. Баскиската сепаратистичка организација ЕТА најави дека целокупниот арсенал оружје ќе го запечати и ќе го стави во оперативна употреба, што води кон историско разоружување. Од ЕТА изјавиле дека овој потек ќе создаде атмосфера за пронаоѓање решенија за сите последици од политичкиот судир, по што се подразбира и префрлање на нивните припадници од затворите во Франција и Шпанија во Баскија како услов во преговорите. Шпанската влада која инсистира ЕТА безусловно да се разоружа без странски посредници не им придава значење на снимките на кои маскирани припадници на сепаратистичката организација го предаваат оружјето на меѓународни посредници. Шпанските медиуми пак објавија дека се работи за фарса, затоа што количината на оружје кое го предале сепаратистите е смешна. ЕТА е одговорна за смртта на 829 луѓе во 4 децениските борби за независна баскиска држава на северот од Шпанија. Тоа е се што подготвивме за ова издание на Дневникот. Останете со ТВМ. Пријатно!